Македонија. Држава во која уште од антички времиња граѓаните сакале многу да лежат. И така да лежат, да коментираат и многу да не работат. Па тој пример го зедов и јас од моите далечни антички предци во Драчево и решив и јас да се занимавам со таа работа. Па лежам и на тој начин заработувам, некои би рекле преку леб погача, но јас би рекла па се ли мора на мој грб. Според некои научни истражувања, таму далеку на некој познат универзитет, ние ги водиме дури Црногорците по лежење и неработење. На трето место, не знам кое, бидејќи да не лежев толку, можеби ќе има време и да читам книги и да знам кој што работи и прави. Што правиш тука, бе? Снимам видео. Како бе снимаш у моја соба, у моја детска соба снимаш видео? Добро. А искачи, утре сум на работа, те молам, како влагате вака? Ајде, извини, фала многу, пријатно. Како? Како, човече, така си влагате по... И така сите видеа ги снимаш, по станови влагаш и не ви е глупаво, човече? Па ќе ве уапсат, бе, проблеми ќе си направите со полиција. Мислете малце, човек. Утре на работа сум, сте дошле, сте легнале у мој кревет. Ај, угаси го светлото, ајде, те молам. Треба да спијам. Ама сега не мрдај, ај, искочи од соба. Затвори ја вратата. Како така ви текнало, ќе влагате по станови, ќе си снимате видеа? А, мојата нога е.